Воведени две нови линии во градскиот превоз на територија на Општина Штип и Општина Штип и Карбинци. Се воведува четврта зона која опфаќа новата линија од Трговскиот центар до Лакавица со Софилари Пенуш Драгоево Селце, достапна за учениците, но и за сите останати граѓани. Втората линија која се воведува е до Караорман и Долни Балван. Целта е граѓаните од сите населени места да можат да го користат градскиот превоз и побрзо и поевтино да пристигнат до саканата локација. Со зголемувањето на возниот парк, со зајакнувањето на нашите технички и човечки ресурси, добиваме можност да оведуваме нови линии, како и да ја зголемуваме фреквентноста на термините во кои што граѓаните ќе можат да користат градскиот превоз во постоечките линии. Па така, со започнување на учебната година на 2 септември, во функција ќе бидат ставени две нови линии. Едната е на територија на Општина Штип, која што ќе оди до населените места Лакавица и до Селце. А другата е како дел од меѓуопштинската соработка со Општина Карбинци, во која што нови релации ќе бидат населените места Нов Караорман и селото Долни Балван. Термините на новите линии ќе бидат прилагодени на учениците односно нивното тргнување и враќање од училиште, ама превозот може да го користат и сите останати граѓани. Може да се користат дневните, месечни, годишни билети. Сите термини и цени ќе бидат соодветно и навремено објавени за граѓаните. Возните редови навремено ќе бидат објавени на социјалните мрежи и во медиумите. А термините на возните редови првенствено се усогласени за учениците, за училишен превоз, меѓутоа исто така и граѓаните ќе може да се користат граѓански превоз по поволни цени. Со воведување на нови линии во градскиот превоз, но и меѓуопштинскиот, се работи на полесен транспорт на граѓаните, но и реализација на нивните барања.